Откако денеска проструи информацијата дека жителите на Теарце осум дена немаат вода за пиење, бидејќи е загадена од трите мини хидроцентрали кои се изградени на реката Бистрица, Кочанци по автоматизам се присетија дека и на Мала река ќе се гради таква електроенергетска централа што може да ја загади брана Градче. Таквата реалност ги загрижи граѓаните, особено екологистите, рибарите и оние кои имаат викендички имоти низводно по Кочанска река. Со оглед на фактот дека градоначалникот Илиев беше изненаден од постоењето на таков проект со целокупната потребна документација и експресното барање за мислење од Министерството за животна средина околу влијанието на мини хидроцентралата врз еколошката средина, останува да се види каков ќе биде епилогот од сето тоа. Некои велат сѐ зависи дали и каков моќник стои зад планираната инвестиција, бидејќи неколку примери со фабрички оџаци или природни ресурси зборуваат дека по непишано правило локалната власт е немоќна пред централната. Инаку, тоа што подитно треба да се преземе во рамките на општината е утврдување на состојбите дали, колку и на кои реки се планира изградба на мини хидроцентрали, за на време да се согледаат сите енергетски, економски, но и еколошки аспекти, бидејќи оставањето на состојбите, како во случајот со Мала река, може да е задоцнето реагирање кое патем предизвикало трошоци на една или друга страна, кои некој мора да ги сноси.